Метеж, редици од автомобили и нервозни граѓани. Ова веќе една недела е секојдневната слика во дел од општина Бутел. Улица Бутелска повторно се реконструира. Тука сообраќајот е отежнат и е речиси невозможно да се разминат две возила. Жителите на општина Бутел гневни, велат дека не можат нормално да ги извршуваат своите работни обврски. Од она што го забележа екипата на Алфа, се чини дека на голем дел од граѓаните не им се допаѓа потегот на надлежните. На луѓето не им е јасно која математика е ова копање, перење пари, не знам. Пред неколку години ја копа, сега повторно. Само некој пере пари. На што личи ова? На ништо не личи. Само на нас личи. Мислам, на државата наша личи тоа. Како не смета, смета и тоа добро смета. Сега за сега катастрофа е. Дека многу, многу гужва ќе се прави. Немам коментар, гледај што е, хаос. Плюс тоа у петок е за душите, духови, што е? Тоа ќе биде хаос овде. Градоначалникот на општина Бутел се правда дека ова е втор дел од реконструкцијата, откако лани таа прекинала токму поради отежнатиот сообраќај. Уверува дека во втората половина на јуни истата ќе биде завршена. Значи, ова е вториот дел од реконструирањето, бидејќи првата фаза беше лани, кај што се поставуваше атмосферска канализација, но поради тоа што Христијан Тодоровски Карпуш не беше пуштен и движењето беше отежнато, со градоначалникот се договоривме да по пуштењето на Христијан Тодоровски Карпуш се направи улица Бутелска и ова и Александар Руздаревски. Започна пред поточно во четвртокот и според луѓето кои што работат и фирмата ни обеќа дека за 3 недели, 21 ден ќе биде готова. Иако граѓаните се лутат бидејќи сообраќајот постојано се стопира, градоначалникот Шилегов смета дека е многу задоволен од тоа како тече реконструкцијата на улица Бутелска. Прво, многу задоволен што овдека она работа што може да видите на лице место се одвива за помалку од една недела. Ние скоро едниот правец е целосно пробиен, односно извршена е темелна длабинска реконструкција, така, тука улицата одиме 70 сантими во земјата. Граѓаните што се упатуваат за влез и излез кон скопската општина Бутел никако да се спасат од сообраќајниот метеж. Поради новонастанатата ситуација деновиве, дел од жителите се прашуваат има ли крај на градежниот хаос во овој дел од Скопје.